Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Откажано за еден месец полагањето на возачки испит за Битола, Прилеп и околните општини. Трикратно зголемен бројот на заплени од мобилните царински тимови во првите 7 месеци од годинава. Од денес почнува кампањата на владата за намалување на цените на училишниот прибор за 10 до 15%. Недела кај саатот 200 години културна и друштвена меморија на Прилеп. Од денеска стартува купувањето на онлайн сезонски влезници за надпреварите на победа. Времето денеска променливо, облачно и топло. Урбан маркетинг. Кога визијата станува реалност, довербата потикнува нови чекори. Роман Прилеп, 25 години сигурен превоз на патници. Комфорно и безбедно патување, со најголема грижа за секој патник. Патувајте со Роман Прилеп. Секој ден редовни автобуски линии Прилеп, Веле, Скопје. Ваш сигурен превозник Роман Прилеп. Протектор Прилеп, македонско друштво за застапување во животно и неживотно осигурување. Протектор е вашиот заштитник од ризици на патиштата за автомобилска одговорност, каско и патничко осигурување. Протектор застапува при осигурување на вашиот приватен или деловен имот. Секоја успешна приказна се темели на самодоверба, сигурност и визија. Не дозволувајте животот да управува со вас. Управувајте вие со својот живот, порачуваат од Протектор. Животно осигурување со Протектор, совршена комбинација на штедење и осигурување од ризици. Друштво за застапување во осигурување Протектор Прилеп на булевар кај пензионерското друштво. Телефон 073 555 006. Протектор. Не дозволувајте животот да управува со вас. Управувајте вие со својот живот. Треба да знаеш во секое време. Со еден клик на radiopela.mk. Урбан маркетинг. Со гласовна поддршка во студиото Гордана Цветановска. Кандидатите за полагање возачки испит од Битола и околните општини се пред нова голгота, откако вчера новоизбраната фирма Супервозач, лиценциран автомото испитен центар за Битола, ја извести јавноста дека нема да закажува и спроведува испити до средината на септември. Со една реченица напишана како известување на веб страната на испитниот центар, фирмата соопштува дека испитниот центар нема да закажува и спроведува испити од 12 август до 13 септември годинава. Забраната за работа доаѓа во исто време со одлуката на Комисијата за заштита на конкуренцијата, во која практично се потврдува дека единствениот конкурент на Супервозач за лиценцата за полагање испити бил противзаконски елиминиран од трката. На почетокот на јуни годинава, автомото испитниот центар Супервозач како правен субјект доби лиценца од Министерството за внатрешни работи во наредните 5 години да спроведува возачки испити за кандидати од Битола, Прилеп, Ресен, Демирхисар, Крушево и Македонски Брод. На 4 јуни започна со работа во просториите на поранешниот Славјански универзитет во Битола. Од денеска почнува кампањата на владата за намалување на цените на училишниот прибор за 10 до 15%. Имајќи предвид дека дел од трговците пред почетокот на новата учебна година енормно ги зголемуваат цените на училишниот прибор, со што директно влијаат за зголемување на трошоците на семејниот буџет на илјадници граѓани, владата на последната седница донесе одлука и ги задолжи трговците да ги намалат цените за најмалку 10 до 15%, која ќе важи од денес 15 август до 15
17 септември. Трговците на големо ќе го намалат училишниот материјал за најмалку 10%, додека во трговијата на мало за најмалку 15%. Оваа недела на 17 август со почеток од 20 часот и 30 минути Винтер Априкот и јавен простор Прилеп ги канат граѓаните на тематска вечер кај саатот за саатот. Организаторите со настанот сакаат да го оживеат просторот со присуство, музика, танц, заедничко сеќавање, како и да се одбележи постоењето и значењето на саатот, не само низ бројки и датуми, туку и преку дружење и културна меморија, што сите заедно ја градиме и чуваме. Поканети сме символично да одбележиме 200 години од изградбата на првата саат кула и градската чешма. Во текот на вечерта, во 20 часот и 21 часот, присутните ќе имаат можност да проследат краток филм за настанувањето, символиката и значењето на саат кулата. Во монтирањето на овој краток филм користени се архивски снимки и материјали на пријателите на организаторите на настанот. Потоа ќе следува заедничка забава и дружба со Роби Реј и Лед Робот и неговите ласери, тематски пијалоци на пријателите од Кафе Чоше и Кафе Носталгија, како и неколку други пријатни изненадувања, односно мала изложба, разгледници и принтови инспирирани од градската саат кула. Настанот истовремено е и најава на заеднички летни настани на Винтер Априкот и јавен простор Прилеп, осмислени во циклусот Музика и филм кај саатот. Настаните се поддржани од општина Прилеп, Кафе Чоше, Кафе Носталгија и Златни пуканки. Непосредно пред почетокот на сезоната во втората фудбалска лига во фудбалскиот клуб Победа се прават напори клубот да се консолидира како финансиски, така и со играчки кадар. Од денеска започна и онлайн купувањето на сезонски влезници за надпреварите на Победа на Градски, рекоа во гостувањето за Радио Пела представници од Победа. Начинот е следен. Тука имаме еден одличен човек во маркетинг кој што работи, исто ентузијаст и голем помагач на нашиот клуб. Можете да забележите каква веб страна има изработено од негова страна, исто Facebook страната и Instagram страната ги води апсолутно бесплатно, се само за клубот. Во моментов изработува и мислам дека му е готова електронската апликација за сезонски влезници, каде што си внесувате ваши податоци, внесувате и фотографија ваша. Така. И значи следен чекор е со уплатница, значи сето да биде на сметка или доколку дојдете во просториите на фудбалскиот клуб Победа со фискална сметка ќе биде. Почетните иницијативи се најпрво повторна блискост со публиката, со навивачите, со прилепската јавност, заедно сите да го решаваме овој проблем, како што реков јас и на првата пресконференција, ова не е. Јас ниту се чувствувам како собственик на клуб. Тоа не е мој клуб, тоа е клуб на градот, на прилепчани, на сите. И сите заедно треба да го... Јас не гледам ниту сите други луѓе што се моментално во клубот, не гледаат некој личен интерес, туку гледаме да опстане клубот. Временска прогноза. Времето денеска сончево со умерена облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од североисточен правец. Во Прилеп сончево со умерена облачност, ќе дува слаб умерен ветер од северен правец. Утринската температура се спушти до 18, а дневната достигна до 29 степени. Според најавите на управата за хидрометеоролошки работи, во деновите од викендот ќе преовладува сончево време со умерена облачност. Во попладневните часови ќе има услови за изолирана појава на нестабилност со пороен дожд и грмежи. Во првите 2 дена од новата седмица, времето ќе биде променливо облачно, на повеќе места нестабилно со пороен дожд, грмежи и услови за локално невреме со засилен ветер и изолирана појава на град. Временска прогноза. Слушавте Пелагониска хроника, продукција Радио Пела, август 2025.